Граѓаните да се заштитат од директно изложување на сунце, да избегнуваат излегување надвор од 11 до 17 часот, да носат лесна облека, заштитни очила и капа, да конзумираат лесна храна и пијалоци, да обрнат внимание на подготвувањето и конзумирањето на храната, да се избегнуваат термички подготвени производи како на пример майонез од домашни јајца и внимателно да се консумира сладолет и разни кремови, да внесуваат поголема количина течности, најдобро обична вода и да избегнуваат алкохолни пијалоци. Ова се дел од општите препораки на кои укаже Институтот за јавно здравје на Република Македонија за заштита од високите температури, поради тоа што земјава е зафатена од жолтата фаза. Се препорачува за време на овие многу топли денови да се остане во затворени простори, главно климатизирани, а кога е потребно да се биде надвор за овој временски период, да се најдат можности за почести одмори под сенка. Најзасегнати пациенти од зголемувањето на температурите се болните со хипертензија, срцеви болести, бронхијална астма, хроничен бронхитис, обструктивна хронична пневмопатија, диабетес, тиреотоксикоза, инсуфициенција на бубризите, ментални и нервни болести, како Паркинсонова, Алцхајмерова болест, шизофренија, деменција и така натаму. Можни се гастроинтестиналните инфекции и интоксикациите со храна. Инфекциите од храна се предизвикуваат од салмонела, шигела и така натаму, како на ниската лична хигиена, од јадење на неповолен зеленчук, неподготвена или неправилно конзервирана храна како месо, јајца, салами, морски плодови, млеко, салати и така натаму. Интоксикациите поради храната доаѓаат од прехранбените производи со токсична содржина, на стафилококус, паразити и така натаму. Интоксикациите се случуваат од употребата на храна со поминат рок, храната што е неправилно приготвена или неправилно стоплена. Топлото време го зголеми бројот на здравствените прегледи во здравствените установи во земјава, информира Институтот за јавно здравје на Република Македонија.